Шестмесечните активности на гостиварската полициска станица беа пред советниците на Советот на општината. Командирот Наим Алиу потенцираше дека и во иднина ќе се намали бројот на кражби, бидејќи сите доселеници од другите градови кои создадоа диви стамбени населби се расчистени од градот. Алиу ја потврди бројката од 7119 контролирани возила како и зголемување од 11% на расветлени случаи. Во расправата по извештајот најмногу внимание се посвети на забелешката околу пукањето на свадби. Градоначалникот Невзат Бејта со поддршка на ваквите забелешки на советниците и најави дека на следната седница ќе се расправа по една ваква точка и да се најде начин за целосно спречување на ваквите појави. Советниците донесоа и повеќе одлуки поврзани со образованието, градинките, а ја утврдија и пазарната вредност на недвижниот имот на населените места во градот. Буџетот претрпе минимални измени, а беше усвоен и кварталниот извештај. Во делот на урбанизмот се донесоа одлуки за изградба на приоритетни улици, како и неколку вклопувања на бесправно изградени објекти.